Штип се сеќава на двајцата своји сограѓани кои животите ги загубија во конфликтот во 2001 година. Денес наврашуваат 18 години од трагичната смрт на Димитар Двојаковски и Владо Петров, кој загинаа кај Кумановското село Ваксинци. Денеска се собравме да оддадеме почит на нашите колеги, бранителите од 2001 година Владко Петров и Димитар Двојаковски. Пред 18 години, во трагичната 2001 година, тие го дадоа својот живот, бранејќи ја државата од терористите и од непријателот кој ја нападна нашата држава. Се надеваме дека никош нема да се повтори тој настан и никош нема да заборавиме на бранителите од 2001 година.